Ома клип се снима Југославија во мало, еве Дивио е тука. Југославија во мало е овде. Еве Југославија во мало и Жаре дојде од Београд да рекуме поева. Ај, Пивце Денски порачва. Еве го свежио се спремаме за емисија Ток шоу Палјо 2. Одиме во живо Ток шоу Палјо 2 и господ свежио и Пеце Сурвајвер. Што туку ми призна дека не се фарба, природно е црн во косата. Природно, 100% природно. Пак ќе се вратиме во живо. Одиме во живо. Југославија летко за себе на вака. Еве го и Джоджа, кошаркарот, што си беше најпознат во времето на Југославија, и Жаре од Белград ни дојде. И Дули од Квасарата, и Кокало од Траваро. Квасара, Битола, кажи реклама. Моменталната температура е смирена, сме во Барфлай, Организейшн, Митко и Стево Легијата. Ladies and gentlemen, welcome in Organization 1050. Пак ќе се вратиме до минути по клипоите треба да видат.